Лидерот на ДУИ Али Ахмети вели дека треба да се постигне согласност со главните политички партии и собранието да почне со работа и да се избираат собраниските органи и комисии за да се стави во функција оваа висока државна институција. По синоќешната средба со лидерот на СДСМ Заев, Ахмети рече дека дури по изборот на спикер на собранието може да се работи на формирање на влада. Апелацискиот суд во Скопје на јавна седница денеска ќе одлучува за притворот на бизнисменот Сеат Кочан и управител на фирмата Трансмет, кој е прво осомничен во случајот Труст на Специјалното јавно обвинителство. Кочан од минатата недела е недостапен на полицијата и по него има потерница. Во Холандија денеска се одржуваат клучните парламентарни избори на кои главни противкандидати се актуелниот проевропски премиер Руте и ултрадесничарот Вилдерс, кој вети дека доколку биде премиер ќе ги затвори границите за муслиманските мигранти, ќе забрани продажба на Куранот и ќе ги затвори џамиите. Анкетите предност му даваат на Руте, иако новата влада ќе биде коалициска од најмалку пет партии.